Стареат македонските рудари, платите од 500 до 800 евра, не може да ги привлечат младите да влезат во рударските јами. Повеќе пари ќе спечелат во странство отколку во рударското окно, коментираат жителите на Македонска Каменица, град кој полека се празни. Дека платите се ниски, потврдува и првиот синдикалец во рудникот Саса. Ако иска газите да има заинтересирани, прво тие ќе морат сами да покачат платата. Младите многу више не се заинтересирани за рудник, си имаат више други замисли своји, посебно ја тражат во надвор од Македонија, а со покачување на платата во иднина, барем да стигне некаде до 1000 евра, ја мисла дека ќе има доволен број на рудари и во рудник Саса и во сите рудници во Македонија. Секојдневното влегување во утробата на земјата, оваа професија ја вбројува меѓу една од најнебезбедните. За неполна недела загинаа тројца вработени во рударскиот сектор. Рударите порачуваат газдите да се грижат за нивната безбедност. Треба најпрво да спазиме безбедноста за луѓето кои минат проки нас и кои работат со нас. Најпрво тоа, па после се по план. Најтешка работа, најнеплатена. Поголема плата има таа што работи во некоја конфекција него рударство. Од наредната година во рударството се враќа и бенефицираниот стаж. Жените ќе се пензионираат со 35, а мажите со 40 години. Најави денес Министерката за труд и социјална политика. Се воведува во правото на пензионирање и пресметување на работниот стаж. Кога ќе наполни 40 години стажа, знаете дека имаат тие за сметување 12, 18, 12, 16, зависни на која позиција се, да им се пресметуваат, не да чекаме 3 години за да им дадеме една година плюс, туку за секоја година ќе си се засметува бенефицираниот стаж. Денеска во целата држава над 12.500 рудари ја слават својата заштитничка голема Богородица. Оваа гранка во Македонија учествува со 1% во БДП, а околу 9,5 до 10% во индустријското производство.